Конференцијата по повод 10 годишнината од подпишувањето на Охридскиот рамковен договор ќе се одржи денеска и утре во Охрита во организација на секретаријатот за имплементација на Охридскиот договор. Конференцијата ќе отвори председателот Ѓорге Иванов, а ќе се обрати и вице-премиерот задолжен за спроведување на рамковниот договор Муса Џафери. На дводневниот форум ќе учествуваат значајни домашни и меѓународни представници. Со трибината со клучните актери во подпишувањето на Охридскиот договор ќе преседава вице-премиерот Муса Џафери, а покрај Пердју учество ќе земат и Питер Фејт, кој е специјален представник на Европската Унија и меѓународен цивилен представник за Косово, и Али Ахмети како преседател на Демократската Унија за интеграција, партија која произлезе по конфликтот во 2001 година. На вториот ден од конференцијата се очекува да говорат министерот за надворешни работи Никола Поповски, Питер Соренсен, раководител на Европската делегација во Република Македонија, Ралф Пред, раководител на ОПС мисијата во Република Македонија, Брајан Ангелер како амбасадор на Соединетите Американски држави во земјава, британскиот амбасадор Кристофер Ривон. Утре се навршуваат точно 10 години од подпишувањето на Охридскиот рамковен договор, со кој се стави крај на вооружениот конфликт во 2001 година и се постави рамка за меѓуетнички соживот. Охридскиот рамковен договор е спогодба за внатрешното уредување на малцинските права во Република Македонија, подпишан на 13 август 2001 година меѓу представниците на тогашните најголеми политички партии и специјални представници на Европската Унија и Соединетите Американски држави. Договорот е склучен во текот на ескалацијата на насилствата меѓу вооружени представници на албанската заедница во Македонија и македонските безбедносни сили. Преговорите се одвиваа во Вила Билјана во Охрид во текот на јули и август 2001-та, каде што е и парафирана 10 август 2001-та, па оттаму името Охридски договор. Преговорите траја речиси цел месец и во нив учествуваа тогашниот преседател на Република Македонија Борис Трајковски, лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Љупчо Ѓоргиевски, лидерот на СДСМ Бранко Црвенковски, лидерот на ПДП Имер Имери, лидерот на ДПА Арбен Џафери, потоа представници на Европската Унија Франсуа Леотар и Хавиер Солана, представниците на Соединетите Американски држави Питер Фејт и Джеймс Пердју и други советници и експерти. По завршувањето на преговорите во Охрид на 13 август во Скопје, договорот го подпишаа Трајковски, Ѓоргиевски, Црвенковски, Џафери и Мери, а како гаранти на договорот се подпишаа специјалните представници Леотар и Пердју. 10 години по подпишувањето, Охридскиот договор се смета заклучен документ кој го обезбедува мултиетничкиот карактер на земјата и нејзината стабилност.